Ниту можните кандидати за смена, ниту оние што се споменуваат како главни адути за нивни наследници, не можат со сигурност да кажат што ќе се случи во вторник, кога владата на седница треба конечно да пресече кои директори во државните институции и акционерски друштва ќе бидат зафатени од вториот бран на метлата. Велат ги слушнале нивните имиња во спекулациите, но конечниот збор ќе го има премиерот Заев. Тој пак денеска најави дека идната недела сигурно ќе има промена на над 20 директорски места на централно ниво, а потоа ќе следуваат и 30 смени кај подрачните единици. Идната седмица мислам дека ќе завршиме со директорските места на централно ниво. Остануваат заменици министри, остануваат директорски места во подрачните единици во државата и тука завршува самата реконструкција. Се работи за, реков, повеќе од 20-тина директорски места на централно ниво, веројатно повеќе од 30-тина на локално ниво или на подрачни единици, замениците, дел се веќе испразнети места, непополнети, кои што секако ќе завршат во овој период на јули. Значи, идната недела веќе ќе одиме со следниот чек. Во медиумите веќе проструија имиња, се споменува дека Драган Миновски оделен ќе бил наследен од Васко Ковачевски, сегашен прв човек на рек Битола, но како што дознаваме, на Миновски досега никој ништо не му споменал, ниту пак како што имаше спекулации, тој самиот сакал да си замине. Ковачевски пак го слушнал своето име како можен кандидат, но сите велат ништо не е сигурно. И Јован Деспотовски, директор на Фондот за иновации, е дециден дека никој не разговарал со него дека ќе си замине од местото. Во меѓувреме велат извори во државните институции, чекајќи ја метлата, тешко дека некој нешто суштински работи, особено се стравува од битни подписи. Од ДУИ тврдат дека нема никаква кавга меѓу коалиционите партнери. Нема ништо ново. Заеднички размислуваме, заеднички ќе одлучуваме. Зошто се развлече процесот, експертите се сомневаат во повеќе причини. Можно е да од административни причини, поради комплицирани процедури за промена на директорите. Можно е дека Заев едноставно нема доволно понуда на нови свежи кадри кои би можел брзо да ги замени. Можно е дека се причината политички некакви пазарења во распределбата на тие нови места. А секако е точно дека меѓу периодот во кој старите директори се плашат за својата фотеља, а нови директори се уште не се поставени, е мртов период во кој се прави штета имплементацијска. Не работат институциите како што треба, не работат јавните предпријатија како што треба, и дека тој период треба да биде што е можно покус. Не треба вели да имаме преголеми очекувања дека сега ќе дојдат компетентни кадри. Тешко е тоа, бидејќи во принцип во политиката не доаѓаат најдобрите кадри по дефиниција. Најдобрите кадри по дефиниција се во индустријата и во реалниот економски сектор, каде и се најмногу платени. Во политиката сепак има повеќе калкулација околу одговорност, околу тоа дали ќе се обоите или нема да се обоите. Реконструкцијата беше најавена по лошите резултати од првиот круг на изборите за председател, но силно представувана, засега не ги даде очекуваните освежувања.